Добар ден на сите. На почетокот дозволете ми Универзитетот Гоце Делчев да се заблагодари на сите вас како медиуми кои што во изминатите периоди навистина придонесовте за популаризација и за сето она кое што се случуваше во овие три уписни пријавни рокови за идните студенти на универзитетот. Значи, универзитетот влегува веќе во својата завршна фаза од уписните денови. Третиот уписен рок е веќе при крај и се запишуваат сите оние кои што се пријавиле во првиот, вториот и третиот уписен рок. Она кое што сакцираме е во овој момент да се заблагодариме на сите студенти кои што го избра универзитетот Гоце Делчев. Станува збор за близу 1800 студенти, имајќи предвид дека во следните 3-4 дена, се до 15-ти, ке трае можноста за пријавување на оние факултети каде што веќе има слободни места, таму каде што нема се затворени веќе сите квоти. Останува универзитетот отворен за тие кандидати. И во оваа прилика, еве, доколку ви интересира, јас би споменал само неколку од факултетите, односно сите факултети, каде што и каков бил интересот. Значи, економскиот факултет ќе има близу 200 студенти, во нови студенти од оваа година. Електротехничкиот факултет ќе има околу 25 студенти, земјоделскиот факултет повеќе од 70 студенти, ликовната академија ќе има 8 студенти, што е сосема доволно за една таква академија. Машинскиот факултет ќе има повеќе од 35 кандидати, односно студенти. Музичката академија има 60 студенти. Правниот факултет ќе има 70 студенти. Технолошко-техничкиот факултет ќе има 40 студенти. Факултетот за информатика ќе има повеќе од 110 студенти. Факултетот за медицински науки 500 студенти. Исполнети се сите квоти со исклучок на една студиска програма од стручните студии. Факултетот за образовни науки 80 студенти, факултетот за природни и технички науки 80 студенти, факултетот за туризам и бизнес логистика 350 студенти, филолошкиот факултет 100 студенти. Во моментот се очекуваат кандидати кои што се префрлаат од други универзитети, од други факултети на универзитетот, и таа постапка треба да трае до 15 септември. И заклучно, 15 септември се затвораат она што всушност представува матични книги на универзитетот. Првиот академски час е закажан за 18 септември, направени се веќе сите подготовки, информирани се сите бруцоши дека првиот академски час за најголем дел од факултетите ќе се одржи во Центарот за култура, ќе има обраќање ректорот на универзитетот. Она кое што исто сакаме да го кажеме дека се подготвува пристојна програма за првиот академски час со бруцошите, и во моментот веројатно на програмата ќе настапат Музичката академија, деканот Тони Китановски, Васил Хаджиманов како професор ангажиран на Музичката академија ќе дое со својот бенд од Белград, Никола Ристановски ќе има свои делови од Нацо Шопов и веројатно студенти од Музичката академија. Наставата започнува третиот понеделник од месец септември. Во тек се сите подготовки, распореди, активности за она што треба да представува почеток на новата академска година. Она кое што исто така во моментот би сакале да го кажеме дека се паралелно одвиваат многу активности поврзани со спортските, културните, наставно-научните активности на факултетите. Можете да забележите дека во моментот се реализираат неколку меѓународни научни конференции, подпишување на договори на повеќе единици на универзитетот, заминати се студенти и професори на одредени проекти кои што работат земји во светот, така да станува збор за една навистина динамична институција, за една сериозна институција, за една институција која што во изминатите десетина години покажа дека навистина станува збор за институција која што има потенцијал и просперитет во иднината. Колку студиски програми и факултети и факултети, 3 академии, 90 студиски програми, тоа е на првиот циклус на студии, на вториот циклус на студии. Во фаза е подготовка на конкурсот, тоа значи магистерски и докторски студии. Она кое што сакаме да го кажеме дека во моментот на универзитетот се запишале околу 130 докторанти, од кои што во овие десетина години 18 докторирале. Некои се активни, некои се пасивни, некои имат мирување на својот статус на студии, но станува збор за број на студенти кои што соодветствува согласно капацитетите кои што ги има институцијата и акредитираните студиски програми. На вториот циклус се пријавени повеќе од 2300 студенти, но некаде
15% е бројот на студенти кои што завршиле вториот циклус на студии. Првиот циклус на студии во овие 10 години го избрали или се пријавиле повеќе од 30 000 студенти од државата и пошироко.